Учениците во трето и шесто одделение дефинитивно новата школска година ќе почнат без дел од учебниците, зашто според МОН тие биле во фаза на одобрување. Кога ќе добијат зелено светло, за сега никој не знае. Ама она што се знае дека постои голема можност новата школска година да почне со штрајк, вели Залфа Томислав Гиевски од Независниот синдикат за образование. Според него нема наставник кој не се жали од лошиот образовен систем, зашто пред се не се почитува колективниот договор. Новата учебна година, исто како и претходни, нека започне со недостаток на учебници, проблем за кој што во повеќе наврати сме разговарали, сме алармирали јавноста и има низа проблеми, низа неполози кои што потекнуваат од овие насоки, ние ги искористиме сите механизми, како со протести, така со пријави, односно со реакции, ќе го известиме и министерот за образование и наука, може би тој не е запознаен со моменталната ситуација. И доколку не сака да ги промени сите незаконски активности што се одбирато за развој на образование, да може да се очекува брзо време протести. За проблемот да биде уште поголем, наместо историја, наставниците по овој предмет ќе предаваат родова еднаквост, верска етика, фотографија, како и еден куп други изборни предмети кои им ги предлага новата образовна концепција од Бирото за развој на образованието. На ваквиот план на образовните власти за предметот историја и општество кој ќе почне да се применува во септември, реагираат и професорите и наставниците, кои велат дека вака не може, а очигледно дека никој не ги слуша. Во други ситуации имаме префрлување, например, бидејќи не се дефинирани јасно се отвараат на едни часови, се отвараат други, па многу колеги се стиснати на нивно место, па и други се донесени. До последната пора е завлезена политиката во секторот образование и сето тоа се користи врз грбот на просветните работници. Инаку привремените учебници ќе бидат во електронска форма, па така секој кој сака може да се ги испечати. Ама прашањето е дали сите се во можност да го направат тоа со оглед на и онака лошиот животен стандард. Не смееме да заборавиме дека во Република Македонија наидуваме на семејства кои што и не може да си го дозволат тој момент во ова време на секое ниво финансиска неизвестност, дополнително оптеретување на домашниот буџет. Паралелно, иако просечната плата во државата е 35.500 денари, наставник, стручен соработник во основното образование зема плата од 29.200 денари. Па така, ако во цело се спроведе колективниот договор, исто како што функционерите го испочитуваа законот и си ги зголемија платите за 78%, платата на просветните работници треба да биде 2,5 пати повисок од минималецот.